Да спасиме што повеќе човечки животи и да ги заштитиме граѓаните од вирусот, па потоа да збориме за избори во првиот слободен термин. Ова е ставот на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски по изјавата на Заев дека изборите на 5 јули се завршена работа. Според Мицковски, за датумот може да се разговара кога нема да има починати, а бројот на ново заразени ќе биде блиску до нула. Опозицијата и натаму е отворена за компромис, иако од петокот не функционира каналот за комуникација. Втурнувањето на граѓаните во изборен процес кога се бројат заразени и починати е опасно по нивниот живот, вели лидерот на ВМРО-ДПМНЕ. Дали СДСМ и Зоран Заев, дали Демократската унија за интеграција ќе одат на избори, кога ние ќе броиме десетици заболени и по пет, шест, седум мртви луѓе кои што го изгубиле животот на ден, тогаш секоја чест и немам што да додадам. Откако ќе го заштитиме здравјето на граѓаните, откако ќе ја поразиме конечно оваа пандемија предизвикана од COVID-19 вирусот, тој е готов и тој ќе ги изгуби изборите. Власта пак без конкретен одговор дали е подготвена да оди на избори без опозиција. Ако не се гласало набрзо, според СДСМ постои опасност да не можат да се спроведат избори и во редовниот термин. Справување со коронавирусот, носење на мерки за заштита на здравјето на граѓаните, секако и во однос на економијата, можат да бидат обезбедени исклучиво со институции кои што ќе имаат полн капацитет и полн легитимитет даден од граѓаните. ДУИ е на позиција дека ќе се направат обиди за консензус за 5 јули, но ако не се успее во тоа, изборите треба да се одржат на есен.